Јавното претпријатие Водовод од Кочани од денес во името на Мирче Паунов го има седмиот директор во период од 3,5 години. Претпријатието кое треба да го раководи е во комплетен финансиски хаос, организациски неред, а в.д. градоначалникот Венко Крстевски најави дека за досегашното работење ќе бара вонредна ревизија. Да се направи вонредна ревизија од Државниот завод за ревизија за досегашното работење на сите претходни директори. Целиот тој процес ќе биде транспарентен и јас ве уверувам дека вие, јавноста, ќе бидете запознаени со сите детали и со сите работи кои што се дешавале претходниот период и кои што го довеле ова претпријатие во таква незавидна позиција. Паунов е новата можност дека на Водовод ќе му се случи нешто подобро од досега. За јавното претпријатие Водовод се вели дека е врел казан во кој никој не сака да влезе и дека е како орман полн со стари алишта, нерасчистени случаи, можни финансиски дубиози и злоупотреби. Во моментов Водовод едвај се движи низ кочанските улици, а градот, според Крстевски, никогаш не бил позапуштен.